Вистинската магија на градот на Босфорат, Истанбул, можеше да се почувствува синоќа на свечената промоција на книгата „Татко ми Босфор“ од младиот автор, тетовецот Јован Илиески. Атмосферата во ориентален дух, со примеси на турската историја и култура, согласно тематиката на книгата, ги засени присутните кои дојдоа во голем број, меѓу другото да му оддадат почит на Илиески, а воедно и да му честитаат за новоиздадената книга. Илиески, видно возбуден и под силни импресии од промоцијата во неговиот роден град, несомнено горд на својот успех, но и покрај тоа скромен и подготвен да освојува нови книжевни врвови. Чувството е повеќе од совршено, не очекував толку луѓе, мислам дека им ги надмина очекувањата. Истанбул е преинспиративен град и штом стапнав во Истанбул, знаев дека оваа приказна ќе се случи и едноставно, ете, ова е денот кога излегува на виделина и конечно ја крштеваме заедно. Пофалните зборови за Илиески не ги криеше и промоторот на книгата Пиро Сарџовски, кој истакна дека Јован, иако доста млад, нескромно влегува во рангот на зрели и звучни имиња на македонската книжевна сцена. Па пред се веќе кажам како промотор на ова дело дека станува збор за едно изврсно дело, за едно мајсторски склопена историска фикција во комбинација со современ трилер, еве вака да наговестам во која насока се движи жанрот на оваа книга. Јован веќе покажува дека е зрел писател, дека знае како да го постави целиот простор и целото време, целата нарација на книгата на начин на кој што лесно ќе може читателот да навлезе во приказната, истовремено на многу субтилен начин да го опише, да речеме, Истанбул конкретно и отоманскиот период и современиот Истанбул на еден начин кој што е и приемчив и го тера читателот да остане до крај ангажиран како читател за време на, нели, на уживањето на целата приказна, а и го запознава со еден амбиент кој што за нас е непознат. Ние ја знаеме, да речеме, Отоманската империја од еден друг аспект, а тука веќе ја гледаме приказната од еден многу повнатрешен, посубтилен пристап. Илиески за прв пат соработува со издавачката куќа Антолог, а оттаму велат дека тој бил еден од македонските автори со кои сакале да остварат соработка. Кога пред неколку години правевме некој список на македонски автори со кои што би сакале во наредниот период да соработуваме, Јован Илиески се беше на таа наша листа. Неговата иницијатива сам да ни се обрати и сам да се јави, сам да дојде во Антолог, за нас беше едно мало чудо и се надеваме дека со наредните книги ќе создаваме уште вакви книжевни и вонкнижевни чуда за македонската читателска публика. Јован Илиески досега вкупно има напишано шест книги. Различни жанровски, но сепак напишани во стил препознатлив за него. Пишувањето му е во душа, а психологијата втора љубов. Роден е и живее во Тетово.